Во изминатите две години, колку што СДСМ е на власт на локално ниво, направивме суштински значајни инвестиции во секој дел на градот. Особено внимание посветивме на најбрзо растечката и најгусто населена населба во Штип, населбата Сењак, рекоа на пресконференција од СДСМ. Изградивме нова детска градинка токму во населбата Сењак, со што реализиравме еден од најважните капитални објекти кои беа ветени во предизборието. Ги реконструиравме улиците Пета Партиска и Ѓорги Петров, а изградивме и три нови улици кај објектот Луна Комерц, кои сега имаат и нови тротоари. Ја уредивме урбаната единица 36 со поставување водоводна линија која овозможи водоснабдување на стамбен комплекс Грин Гарден. Формиравме нови дрвореди на улиците Ванчо Китанов и Борис Крајгер и вршиме и санитарно-техничка сеча на суви дрва. Во Сењак 2 поставивме нова платформа за контејнери и обезбедивме оградување со мрежа на платоа за два контејнери од 5 кубни метри. Изминативе две години, општинската власт не направи ништо за градот, возвратија од ВМРО-ДПМНЕ. Локалниот огранок на оваа партија е должен да одговори. Каде се термоизолационите фасади во населба Сењак? Каде е дисперзираната канцеларија на општина Штип? Дали го пронајдоа сообраќајното решение за опасната крстосница во Сењакот? Тоа се проектите за кои гласаа граѓаните, затоа се должни не само да дадат објаснување, туку и да ги реализираат предизборните ветувања. Затоа што доста е со рекет политики и криминални тендери, време е за реално решавање на проблемите на граѓаните. Стои во реакцијата.